Кога пациентот ќе дојде кај дерматолог, дерматолозите во нашата земја и во секундарното здравство и во терцирното здравство имате наладка, се вика дермоскоп. Тоа е личи на еден рачан микроскоп, меѓутоа не е микроскоп, има друга дефиниција. Тоа е зголемување, повеќе кратно на промената за да можат да се видат структурите, за да може да се постави макар и суспектна работна диагноза. На клиниката за дерматологија има и еден апарат кој што се нарекува фотофајндер, кој е софистициран компјутер кој што прави една анализа на комплетна анализа на целото тело во однос на промени на кожата и е сериозна помошна алатка во диагностицирање на карциномите, особено во детектирање на малиген меланом. Пациентите често не прашуваат, ти сега јас ќе одам на одмор, или треба веќе да се сунчам, јас цел живот сакам да седам на сонце, сакам да се бањам, сакам да се сончам. Се разбира дека не треба да бегаме од сонцето до таа мера да ни влегува во, да ни представува една психоза, да мислиме дека секој сончев зрак ќе ни направи нас малегна промена на кожата. Меѓутоа, оние индивидуи кои имаат предиспозиција, имаат голем број на пигментни промени или бемки на телото, имаат посветол тен, имаат фамилиарна позитивна анамнеза, односно случај во блиското семејство кој се лекувало таква болест, имаат поголема предиспозиција да развијат било кога во животот малиген меланом и они треба да бидат највнимателни во изложување на УВ зрачењето. Се разбира дека заштитниот фактор треба да биде дел од нашата секојдневна пракса, особено кога се изложуваме континуирано на сонце неколку часа кога сме на плажа. Но јас советувам да секогаш тоа биде, како и сите наши колеги, советуваме тоа да биде во предплодневните часови, да го користиме многу трезвено, многу рационално сонцето, за да ги само користиме неговите бенефити, а тоа ни е потребно за да може да функционира нашиот организам. Во оние саати кога најголемо зрачање е во сонцето, кога е во зенитот, треба да се избегнува изложување директно на сонце.